До крајот на месецов ќе трае конкурсот за пријавување на дела за учество на традиционалната ликовна изложба Самоуки, што го објави Центарот за култура Трајко Прокопиев. За изложбата досега интерес пројавиле 15 автори, неакадемски уметници, информира историчарот на уметност Роберт Цветковски. Интерес секогаш имало за оваа изложба Самоуки, со оглед на тоа што ова ќе биде 17-то издание, или временски гледано ќе биде околу 20 години од првата изложба. Идејата на оваа изложба секако вашите гледачи ја знаат, значи обид да се промовираат оние неакадемски уметници кои интензивно работат и на некој начин да направиме една конекција со ликовната публика и нивните творби. Инако ова година исто така се јавија на телефон негде околу 15 автори, веќе 6 автори имаме пристигнати дела, очекуваме негде до крајот на до негде до 30 овој месец да се пријават и оние други што исто така се јавија како заинтересирани за оваа изложба, значи негде очекуваме од 10 до 15 автори. Бидејќи се пријавуваат со по 3 дела, очекуваме негде околу 30 на дела. Селекцијата на сите пристигнати дела ќе направи стручна комисија при Центарот за култура, соопштуваат од националната установа. Изложбата ќе биде отворена на 10 јуни годинава и е дел од годишната програма на Центарот за култура Трајко Прокопиев.